Заменик председателот на владата, задолжен за економски прашања, координација на економските ресори и инвестиции Фатмир Битики, денес посети компанија од Куманово лоцирана во индустријската зона која е поддржана од владата преку Законот за финансиска поддршка на инвестициите. Само во овој североисточен регион имаме вкупно подпишано 41 договори за финансиска помош за инвестиции од над 600 милиони и 500 илјади денари, со исплатени над 152 милиони денари, изјави Битики по средбата со менеджерскиот тим на компанијата Бентон Ни. Е една од 919 компанији кои владата ги има поддржани во нивните инвестициски циклуси преку Закона за финансиска поддршка на инвестициите, а тие секако возвраќаат со нови работни места и достоинствени плати за нашите граѓани. Собственикот на компанијата, господинот Назми Ејупи, ме запозна од близко со производствените капацитети на оваа компанија. Таа произведува прехранбени продукти и производи за хигиена, со што над 100 различни нејзини производи завршуваат во европските земји и тие на Западен Балкан. Токму затоа оваа компанија е поддржана од страна на владата преку Законот за финансиска поддршка на инвестиции, со договорот подпишан за инвестицијскиот проект во 2019 година до 2023 година, при што за мерките поддршка за зголемување на конкурентност на пазарот и поддршка за пораст на капиталните инвестиции и се исплатени околу 6 милиони 500 илјади денари за оправдан инвестициски циклус, трошоци од некаде 26 милиони денари. Сакам да наведам дека преку оваа поддршка ние го потикнуваме и рамномерниот регионален развој, т.е. локалниот развој, бидејќи само во 2022 година бројот на поддржани компании надвор од Скопскиот најразвиен регион е зголемен за 150%, или 232 компании вкупно поддржани компании надвор од Скопскиот регион. Само во овој североисточен регион, најмалиот, имаме вкупно подпишано 41 договор за финансиска поддршка за инвестиции од над 600 милиони денари со исплатени над 152 милиони денари. Со ова, со гордост можам да кажам дека секојдневно расте бројот на домашни компании кои преку Законот за финансиска поддршка на инвестиции се охрабрени да инвестираат и до сега владата има поддржано 919 домашни компании. Но довербата секако ние како влада ке возвратиме со измени на Законот за финансиска поддршка на инвестиции за загарантирана 100% на исплата кон секоја компанија, за да исплатата на поддршката не зависи од нечија волја, туку тоа што они компаниите го заслужуваат. Посебно задоволство ни е што кај нас во посета бил денеска е заменик премиер на владата на Република Северна Македонија, господин Фатмир Битичи. Ние сме компанија која користиме мерката од Закон за финансиска поддршка, веќе четврта и тече сега петата година, ова година веќе ни завршува, се надевам дека ќе продолжиме и со други инвестиции, се надевам дека ќе продолжиме и со друг договор, а ова мерка што ние го взимаме од владата, сварно за нас како компанија, ние многу добра и го чувствуваме сварно, затоа што со овие средства што ни се враќат од владата, ние ги автоматски ги инвестираме во развој на наши нови производи, на подобрување на наши производи и целта на нашата компанија е за да бидеме поконкурентни во пазарот на Европска Унија. Ние као компанија извезуваме тука во регионот кој ни е Косово, Албанија, Црна Гора, Босна. Освен тоа, веќе оваа година имавме први извози и за Шведска, Грчка и Австрија. И се надеваме дека имаме приговори со многу други компании, кои што оваа мрежата на во Европска Унија сакаме да бидеме поприсутни, затоа што нашите производи се квалитетни и тоа ни е докажано и затоа го целиме и европскиот пазар. Битики посочува дека секојдневно расте бројот на домашни компании кои преку Законот за финансиска поддршка се охрабрени да инвестираат и досега владата има поддржано 919 домашни компании за нивните инвестициски циклуси со реализирани 500 милиони евра инвестиции, поддржани со 100 милиони евра, некаде околу 20%. На довербата ние ќе возвратиме со измени на Законот за финансиска поддршка на инвестициите за загарантирана 100% исплата кон секоја компанија за да исплатата на поддршката не зависи од нечија волја, потенцира Битики.